Донесовме и други одлуки кои што се важни за здравството. Еве, ќе спомнам дека донесовме потребните одлуки за лекарите кои што вршат трансплантации, независно какви трансплантации, на кои органи, за нив да има посебен додаток за секоја извршена трансплантација во висина од две празнични надоместоци, затоа што работат исклучително ризична и тешка работа. И особено кога се работи за кадаверични трансплантации, нели, има од жив донор и кадаверични. Особено кога се работи за кадаверични, тоа се операции кои што може да бидат во сред ноќ или во празник или во викенд или било како, така што донесовме одлуки со кои што тие ќе имаат посебен додаток, и лекарите и помошниот медицински персонал што работи со нив. Донесовме исто така одлука за ослободување од партиципација за здравство на секој донатор на органи и ткива и ја подобривме претходната одлука за донаторите за крв. Досега имаше таква пракса, меѓутоа не беше во закон, беше со посебни програми. Сега тоа го ставаме во закон за донаторите на крв исто така да не плаќаат партиципација при евентуално нивно лечење, а додадовме и за донаторите на органи и ткива, кои што исто така доживотно би биле ослободени од партиципација при нивно лекување.